Псалм 5. Давидовата утрена молитва за помош против безбожните непријатели. Чуј ги, Господи, зборовите мои, разбери ги воздишките мои. Чуј го гласот на мојот повик, Царе мој и Боже мој, зашто Тебе ти се молам. Наутро го слушаш гласот мој, наутро застанувам пред Тебе и чекам. Зашто Ти си Бог, кој не сака беззаконие. За лошиот нема место кај Тебе. Безбожниците нема да опстојат пред очите Твои. Ти ги мразиш сите што вршат неправда. Ти ги уништуваш сите лажливци, од крвопиец и лукав Господ се гнаси. А јас, пак, според Твојата голема милост, ќе влезам во Твојот храм и ќе паднам ничкум пред Твоето светилиште, со почит кон Тебе. Господи, води ме во Твојата правда, поради непријателите мои, патот Твој пред мене порамни го. Зашто во устата нивна нема вистина, во срцето им е измама, грлото им е отворен гроб, на јазикот пак ласкање. Казни ги, Боже, нека пропаднат од сопствените совети. Поради многуте нечесни работи отфрли ги, бидејќи се кренаа против Тебе. Па нека се зарадуваат сите кои прибегнуваат кај Тебе. Вечно нека се радуваат. Закрили ги, нека се радуваат во Тебе оние што го сакаат името Твое. Зашто Ти, Господи, го благословуваш праведниот и со милоста своја го закрилуваш. Како со штит